Добар ден, добре дојдовте во вестите на Канал 8. 325 правачиња од 1. Септември се вклучија во воспитно-образовниот процес и на првиот ден од учебната година седнаа во училишните клупи. Инаку учебната година стартуваше за околу 4700 ученици, основци и средношколци. Со стартот на новата учебна година, нови 325 ученици во кочанските 5 основни училишта седнаа во училишните клупи. Повозрасните ученици за нив приредија приредба и им посакаа добре дојде. На првиот училишен ден, правачињата ги поздрави градоначалникот Димитровски, како и директорите на училиштата. Ние имаме денеска еден символичен чекор преку прагот на училиштето на преку 320 наши сограѓани, кои што со денешното формално пречекорување на прагот влегуваат во еден сосема поинаков живот во општината Кочан. Од името на сите вработени ве поздравувам и ви посакуваме толку добре дојде во нашето училиште и многу успех кој ќе ве следи сите овие години кои се пред нас. А ќе искористам оваа прилика од основното училиште Марине Попиванов, сите вработени на сите прводеленици во општината и републиката да им посакам добро дојде во воспитно-образовните институции и да имаат безгрижно и успешно влегување во воспитно-образовниот процес. Ние денеска преку една мала свеченост го одбележавме овој упис на прводеленците, 67, очекуваме 70 и се надевам дека наставниците, 4 кои ги прифаќаат учениците во прводеление, овие десетина дена вложи огромен напор тие деца да се чувствуваат убаво, безбедно и пријатно во двете специјално адаптирани училници кои се наменети за прводеленци. Инаку, учебната година стартуваше за 3020 ученици во петте основни и 1720 ученици во средните училишта. Годинава во кочанските средни и основни училишта ќе учат околу 4700 ученици. Прводеленците, видно возбудени на првиот училишен ден, дојдоа со своите родители. Секоја од наставничките ги прифати новите ученици, кои допрва запливуваат во водите на образованието. Официјално учебната година започна и за децата од предшколска возраст во детската градинка Павлина Велјанова. Воспитно-образовната програма ќе следат над 730 деца, од кои дел и годинава се опфатени со проектот «Инклузија на деца роми». Иако детската градинка Павлина Велјанова запишува деца во текот на 12-те месеци од годината, сепак почетокот на септември и овде официјално го означи стартот на новата воспитна година. За сега, бројот на децата кои ја посетуваат детската установа е приближно ист во однос на изминатите години, при што се прават напори тие да бидат пропорционално распоредени во нејзините 4 клонови. Пригодна свеченост по повод започнувањето на новиот воспитен циклус се одржа во клонот 4 кај градскиот пазар, каде дојдоа и дел од децата роми, опфатени со проектот за нивна инклузија, а што се реализира веќе 8 години. За оваа воспитна година се запишани околу 736 деца во сите 4 објекти кои што се во градот Кочани и еден во други просторни услови во село Бели во основното училиште Свети Кирил и Методи. Од овие деца 171 се ново запишани, а од нив околу 25 се опфатени со проектот «Инклузија на деца роми». Овие деца, опфатени со проектот «Инклузија на деца роми», ќе бидат распоредени во големите групи во двата објекти, во клон 4, кој што се наоѓа во близина на пазарот, и во клон 2, во близина на фабриката Руентинг. Децата роми кои се опфатени со проектот «Наменет за нив», ќе ги имаат истите услови за престој и воспитување, како и останатите деца. И за нив ќе следува истата програма со целодневен престој, но само за нив оваа програма е платена од Ромскиот едукативен фонд. Во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Локалната самоуправа на Општина Кочани и градинката Павлина Велјанова. Од Сдруженијето на граѓани Авена искажаа задоволство што од година во година се зголемува бројот на децата роми опфатени со предшколската образовна програма. Секоја година изголемува бројот на децата, значи беше 15, 20, сега до 25 стигнатме. Иначе проектот е финансиран предходно од Ромскиот едукативен фонд. И сега исто финансира фондот Ромски што е, ама помал дел има, значи остава ги надлежности веќе на локалната самоуправа. А деца се вклучени во проектот кои се родени 2009 година, значи пред една година да појде на школа.
Предноста за децата кои се опфатени со проектот е што покрај изгрижувањето во градинката имаат можност подобро да го научат и македонскиот јазик, но и да се социализираат со другите деца за да ги надминат бариерите со кои вообичаено се среќаваат нивните врсници од ромска припадност. Во Општина Виница годинава се запишаа 154 правачиња. Новата учебна година стартуваше со околу 2000 основци и средношколци. Четирите основни училишта во Општина Виница подготвено ги дочекаа 154-те правачиња во учебната 2014-2015 година. Во основното училиште Гоце Делчев има запишено 59, од кои 46 се во Виница, 8 во Истибања и 5 во село Јакимово. Во основното училиште Славчо Стојменски 71 праваче, од кои 55 се во градот, 9 во село Градец и 7 во Лески. Основното училиште Никола Парапунов од село Драгобрашта има запишено 12 нови правачиња, а училиштето Колчо Рацин од Блатец исто 12 нови правачиња. Од 1 септември во училиштите клупи во основните училишта учебната година ја започнуваат вкупно 1434 основци и 650 средношколци. И детската градинка во Виница е подготвена за стартот на новата школска година. Во текот на летото беше направено темелно чистење на просториите, подните постилки и играчките. Според последните податоци за престој и сместување во новата градинка, има пријави за 168 деца и 113 за старата градинка. Кон оваа бројка ќе се додадат уште 55 ромски деца, од кои 25 со програмата Инклузија на деца роми и 30 од проектот Добар почеток. Според најавите во градинката во Трцино се запишани 12 до 15 дечиња и 10 до 12 во градинката во Блатец. За Истибања, иако беше планирано објектот да почне да работи од 1 септември, поради постапката за обезбедување на опрема која е во тек, отворањето на истата се очекува кон крајот на октомври или почетокот на ноември. Се помалку деца има не само во училишните клупи, туку и на црква, на молебенот непосредно пред почетокот на учебната година. И свештениците забележаа, од година во година се помалку ученици доаѓаат на молебен пред стартот на учебната година. Од годините дворот на црквата беше претесен да ги прими сите ученици кои сакаа усредно да се помолат за успешна учебна година. Годинава ги немаше во голем број. Традиционално секоја година, нели пред почетокот на новата учебна и академска година, се одржува молебен и призив на Светиот Дух, каде што нели учениците, студентите, просветните работници нели просат благослов од Бога за успешен старт па нели и крај на една учебна година. Исто така нели и оваа година. А она што нас нели не загрижува како црква, како сестренство, па и нели како народ е тоа што од година на година се помал и помал број на ученици кои што нели доаѓаат на молебен, не дека тие не доаѓаат, а всушност ги нема, значи наталитетот се е се помалку и помалку, значи не се раѓаат дечиња, дури самите просветни работници зборуваат за тоа дека од година на година има се помалку и помалку ученици. Ова представува на вистина еден сериозен знак пред се нели за нас како нација, како луѓе и најважно како христијани. Оние што дојдоа се молеа на колена за успешна учебна година. Јас се викам Ангела, учам во школата Раде Кратовче. Која одделение ќе бидеш? Ќе бидам четврто одделение. Секоја година доаѓам на црква за да видам одлична ученичка. Василија. Василија, која одделение ќе бидеш, Василија? Прво. Сакам да бидам одлична ученичка. Секоја година доаѓам на црква за секоја успешна година. Јас учим во основното училище Свети Кирил и Методи и ќе бидам сега четврто одделение. Да, јас секоја година доаѓам на црква пред почетокот на учебната година. Се молиме како и за здравје, така и за успешна учебна година. Свештениците ги поздравија учениците и им посакаа успешна учебна година. Но упатија и апел до родителите, дека само тие може да сторат нешто во врска со зголемување на наталитетот и бројот на деца што ќе посетуваат настава. На крајот од молебенот на сите ученици им беа доделени распореди за часови со молитва пред и по учење. Собирите на манастирите да немаат социјален карактер, туку пред се литургиски, порачаа свештениците. Голем собир на манастирот посватен на Свети Василиј Велики на Пониква, по повод денот на неговото осветување. Да се доаѓа на црква пред се за да се молат за здравје и среќа, а не да се социализираат тука и да се извидат ако не се виделе подолго време.
Вака порачаа свештениците на собирот на манастирот Свети Васили Велики на Пониква на 31 август, денот кога беше осветен манастирот. По тој повод голем број верници се собраа да го одбележат денот и да му одадат почит на светецот. Во неделата после големиот празник Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица, денот кога е осветен манастирскиот нели комплекс посветен на светиот Василий Велики, традиционално се одржува нели собор, исто така се одслужува Света Божествена литургија, по која што беше нели прекршен славскиот колач, а сега како што и вашата камера може нели да регистрира, веќе луѓето доаѓаат од Кочаник и се нели подели манастирскиот ручек. Оно што сакаме да напоменеме е дека нели ваквите средби, ваквите собори како што ги нарекуваат, не треба да имаат само социјален карактер, туку пред се треба да има литургиски карактер, бидејќи ние овде доаѓаме во чест на светителот, или ги принесуваме своите молитви за да биде наш молитвен застапник, и всушност тоа е суштината на ваквите празнувања. За да се услужат сите верници кои присуствуваа на славата, луѓето кои помагаа за таа прилика зготвија 4 казани ручек. Правиме подпршка, а имат 4 котла. А месо, компир и ориз. И ќе го подпржиме и ќе почнеме да даваме на луѓето да јадат. И годинава имаше кумови на славата, од кој едниот беше и оној кој помогна за негова изградба. Ние сме тука кај, не само као кумови, ние сме ктитори. 14-15 луѓе сме титори на манастирот. Сега дојде редот, сите се редиме за секоја година ново кумство. Оваа година сме наред со ми, аз дојдем со колегата Борче. Денеска сме тука по повод осветувањето на манастирот Свети Васили Велики. Причината е многу едноставна, ние сме христијани, припадници на нашата црква, и се ова што го правиме за нашиот народ. Свети Васили Велики е христијански светец, теолог и епископ од Кападокија. Бил познат и признат во своје време, неговите дела ги славиме ние денес 1635 години од неговиот помен. Спрема христијанските обичаи, секо се нарекуваме христијани, обврската на кумовите е славскиот колач, да го приготват, а другото се заеднички. Мислам дека ова е единствено место, може би од многуте места каде што заедницата тук на Осогово делува компактно, делуваат сите како еден, функционираат, да речем, како еден саат. И затоа и овој пат им благодарам на кумовите, беа вистински кумови, така може да се рече, за тоа што од почетокот на светата служба беа до крајот, и јас од се срце им благодарам. Сепак тоа е нивна желба, изборот е нивни, и Господ Бог и Свети Василиј нек им дарува здравје, мир, среќа во нивните семејства. И нек им е за нов години. Нема да е слава ако присутните верници не заиграат оро и не запеат песна. На овој ден, како и на денот кога се слави празникот посветен на Свети Василиј, на манастирот се собираат голем број верници. Палат свеќи за здравје и го молат светецот за среќа. Многу убаво, стално сме тука и зимниот период на Свети Василиј, мислам за Стара Православна Македонска Нова година и летни Василиј, стално сум тука. Добар е собирот, добар е народот, се дружиме сите заеднички, братски и убаво. Многу фино, многу убаво, многу убаво, беспрекорно убаво. Задоволни сме, водудешени сме, душата ни се пуни енергија кога дојаме у природа, прекрасно. Нема зборови, пофални повеќе. Славата траеше до попладневните часови, а Пониква беше преполна со гости кои беа распрскани по планината и уживаа во убавото време кое овој пат не ги разочара. Манастирот Свети Василиј Велики на Пониква од неодамна доби и придружен објект со идеја да биде наменет за манастирски конак. За сега е завршена првата фаза од изградбата, а во план е во иднина да се добијат и соодветни простории за сместување на посетителите. Манастирот Свети Василиј Велики на Пониква доби конак. Изградбата на контурите на објектот е завршена, па тој веќе може да се користи.
Активноста на црковниот одбор придонесе за кратко време да никне соодветен простор каде ќе можат да се обавуваат дел од придружните содржини на манастирските слави. Предвидениот конак има димензија од 6 на 40 метри, но сечката рамка што се изгради пред околу 3 месеци е армирано бетонска, а неодамна беше завршена и кровната конструкција. Надзорот на градежните работи го вршеа од одделението за урбанизам на Општина Кочани, од каде потврдија дека тие се одбивале без проблеми и според планираната динамика. Во овој момент, за почеток, тоа ќе биде само надкриен простор од 8 модули. Секој модул има мера од 6 на 5 метри, тоа значи 3 по 8 околу 240 квадратни метри. Ако го уредиме по принципот на малку по-широко, по-комотно апартманско уредување, ние би имале 8 апартмани и секако убава врска со природата околу, бидејќи ке во почетокот ке ни користи како настрешници и еден вид главниот ручек, кога се слави патронот на Свети Василие Велики, би бил во просторот на таа настрешница. За сега од црковниот одбор се уште не е утврдено дали наскоро ќе продолжи изградбата на апартманскиот дел или тоа ќе биде пролонгирано за известен период. Ние ќе имаме некоја надодзидување до 80 сантиметри да ни послужи како ограда и како дел од идните преградувања на тој конак. Арнома детално нема да го преградиме целосно, него ќе го користиме како еден вид затворе ова покриена тераса. За само десетина години од поставувањето на камен темелникот за манастирот, на Пониква веќе се оформува црковниот комплекс посветен на Свети Васили, светец кој се смета за заштитник на планинарите. За изградбата на објектите се грижи црковниот одбор, во чиј состав се десетина приватни стопанственици од Кочани. Литературно-ликовен перформанс под наслов «Нова ера» се одража на летната тераса во библиотеката Искра. Истиот беше дел од манифестацијата «Топол културен бран 2014-та». Третиот поред роман на Ивана Иванова Канго «Патот до звездите» беше промовиран во рамки на манифестацијата «Топол културен бран 2014-та». Промотор на романот беше новинарот Киро Герасимов. Пред присутните гости промоцијата ја отвори Симеон Иванов Канго со музичка композиција. Не случајно се поклопи, значи, оваа синхронизација на соработка меѓу мене и мојата сестра, затоа што кога ја наслика сликата што се наоѓа на насловна на мојата книга, која што се вика Чекање. Всушност, уште тогаш само што почнав да пишувам, тоа беше некаде на мои 20 години и кога ја видов, сметав дека тоа е едно своевидно ремек дело и реков дека сигурна сум дека таа слика ќе биде една од насловните на моите книги. Тогаш сестра ми не ми веруваше, меѓутоа ете тоа се оствари денес и значи ние сме пресрекни пред се за споделувањето на таа наша љубов. Темата на романот се содржи во насловот, всушност како да се стигне до звездите и кои се тие звезди што писателката сака да ги досегне. Иванова досега има издадено два романи. Првиот е со наслов «Читај ми ги мислите», а вториот «Знаеш ли да љубиш». Ивана вели дека сега ќе се посвети на професијата на правниот факултет, но никогаш нема да ја остави литературата и пишувањето. Истата вечер беа изложени и сликите од изложбата на акварели на Драгана Јовевска Канго, чиј промотор беше професор Благица Андова Николова. Работени во акварел техника, делата представуваат интроспекција на работата на Јовевска од 2000 година. Вечеро имаме еден вид на компилација од две медијални работи. Значи, првата е изложба и втората е промоција на слика, односно двете во исто време, што е уште подобро, значи комбинација. Сликите се избрани да соодносот да биде значи видлив како е еволутивно напредното или да кажам зрачењето на самата нели слика. Така да можам да кажам дека интроспекцијата и самата значи самото навраќање на целата работа е во суштината на оваа изложба. По ред ми е значи пета изложба, со тоа што нели не е нова, туку има само неколку нови дела кои што го најавуваат значи тоа што следи.
Темата на изложбата се цветови, оти како што потенцира Јовевска, тие се суштината на незината обсесија и отсликуваат незината душа. Извадоци од романот на Иванова читаше актерката Силвана Јанева. Следува спортската информација. Во второто коло од новото фудбалско првенство во третата лига Исток, Остогово стартуваше со победа. На домашен терен ја совлада екипата на Бабиот Штип со резултатот 3:1. Победа остварија кочанските фудбалски третолигаши во второто коло, совладувајќи ја на домашен терен екипата на Бабиот Штип. На стадионот Никола Мантов дојдоа само околу 100 гледачи, најверни поддржувачи на Осогово, кои и не видоа кој знае каква игра од двете екипи. Наместо фудбал, на теренот имаше повеќе груби стартови и прекини, поради што главниот судија мораше 8 пати да посегнува во џебот по картони, при што покажа 6 жолти и 2 црвени, од кои само еден жолт беше за домакините, а останатите за гостинските играчи. Ако не се смета крајниот резултат, што е повеќе од одличен за осоговци, од играта не можат да се издвојат светли моменти што би ги задоволиле желбите на најверните навивачи. Гостите пак беа уште послаби, дојдени да го бранат почетниот резултат и по можност да не примат гол. Сепак, нивната замисла беше разбиена уште во првите 10 минути, кога домашните преку Лјупчо Коцевски постигнаа погодок, после кој немаше промени на резултатот во првото полувреме. Слична ситуација се повтори и во вториот дел, односно 10 минути по неговиот старт, домашните уште еднаш ја затресоа гостинската мрежа, а стрелец беше Стојков. Во 64-та минута Штипјани успеаја да го намалат резултатот по сомнителниот пенал, досуден во нивна корист. Сигурен изведувач беше Варадиновски. На 6 минути пред крајот на средбата, домашните постигнаа уште еден гол, со што беше поставен крајниот резултат на надпреварот. Во листата на стрелците овој пат се запиша Ангелов, кој влезе на местото на Манчовски. И покрај поволниот резултат, според прикажаната игра, надпреварот брзо ќе биде заборавен, освен неколкуте испади на гостинските играчи, кои неспортски реагираа на судиските одлуки. Понеделничкото издание на вестите заврши, следете не и на канал 8.мк. Довидување.